За оваа академија дознав преку најмокниот медиум за рекламирање, тоа е телевизијата, каде што ја слушав и гледав сегашната наша професорка Славица Поптанева. За оваа академија можам да кажам дека треба сите да се запишат оние кои што се љубопитни, кои што сакаат да стекнат повеќе искуство во делот на маркетинг. Топло ја препорачувам и ги охрабрувам сите да се запишат, бидејќи тука учите од професори кои што се вистински експерти во својата област, кои што не себично го споделуваат своето знаење на студентите. Воедно имате можност да се стекнете со диплома која што е германска, која што може да ви ги отвори вратите во иднина надвор од нашата држава. Суштината на АБИТ е од нас да направи специјалисти по дигитален маркетинг со експертиза од Google Analytics, Google AdWords, социјални медиуми, реклама на социјални медиуми и да се надоградиме себеси во делот на дигитален маркетинг. Доколку немате искуство, топло ви ја препорачувам АБИТ Академијата.